А, вие ми ги уведовте, вие ми ги уведовте. Заради тоа што советот не знае да ве ослободи. Не треси рацете, стави ги мирно. А кам пари да даваш, бе, пари да даваш. Ама давам ја пари. Ајде, направи. Ти имаш. Истите сметки јас си ги плаштам. Знаеш зашто? На мене никој не ми ги плашта сметка. Ја ги немам, улична немам. Во тензична атмосфера се слушнаа аргументите на граѓаните кои бараат градоначалникот Димчо Атанасовски да ја испочитува одлуката на Советот да бидат ослободени од плаќање на таксата за улично осветлување, бидејќи во селата од каде доаѓаат нема такво нешто. Реагиравме до градоначалникот во месец февруари, тука во салата во општината, и тој се заложи дека ќе спроведе таа акција, дека ќе формира комисија, да иде по селата, да види каде што нема улично осветлување поставена сијалица, да се скине, ама до денеска нема ништо. Советот му донесе одлука, он ја поништи. Градоначалникот пред незадоволните граѓани кои денеска протестираа пред општинската зграда со противаргумент. Тврди дека се изманипулирани од самиот совет. Надлежноста за ослободување од јавно осветлување е само на советот и на никој друг. Тоа е по член 6, став 2 и став 3, треба да се ги прочитаат законските обврски и да им кажат на граѓаните што е улогата на советот, што е улогата на градоначалникот. По законот за комунална такса, вие сите знаете дека улично осветлување сите ние плаќаме. За ослободување од уличното осветлување е формирана комисија, како што претходно и рече еден од соговорниците, моментално работи на терен. Претседателот на Советот Анета Стојчевска го демантира Атанасовски со свој аргумент околу надлежноста. Јас како претседател на Советот на општина Македонска Каменица не се согласувам со изјавата на градоначалникот, затоа што граѓаните во април месец беа задолжени за плаќање на комунална такса, сите без исклучок. И оние кои што претходно биле ослободени. Таквото барање поднесено до ЕВН, ние, информацијата стаса покасно до нас и од тој момент се трудиме да им излеземе во пресрет на граѓаните кои што се засегнати со овој проблем. Нашата одлука е дадена на Уставен суд и чекаме повратна информација од таму. Ние како совет, ако се даде правилник кој што ќе биде разгледан од нашите правни служби, јас уште денеска ви ветувам дека ќе свикам седница на која што мнозинството ќе даде поддршка на граѓаните и секако дека ќе бидат ослободени од комуналната такса. Во меѓувреме, ставот на протестирачите се надополни. Ние сме согласни по семејство да плаќаме по една сметка, а другите да ни бидат одбиени. Пошто барањето и парите се влева во општина Македонска Каменица, не одат во друга институција. До вторник, граѓаните ќе очекуваат градоначалникот да го исполни нивното барање за потпишување на одлуката на Советот. Доколку тоа не се случи, нивниот револт повторно ќе биде изразен пред општинската зграда. Овој пат, надополнуваат, протестот ќе трае подолго од денешниот.